Деновиве посевите и насадите со овошни плодови во Горно Пијанечко беа зафатени од природна непогода град. Градот им ги уништи посевите и насадите со слива, јаболка, но и житни култури. Земјоделците во осигурување не веруваат, а по секое невреме помош бараат од државата. Само осигурени посеви и плодови гарантираат безбедност, но и сигурна заработувачка за земјоделците, велат од подрачната единица на Министерството. Во овој период актуелно и поднесувањето барање за осигурување, бидејќи пред неколку дена имавме врнежи од град, за тоа што поголем број од посевите се и веќе уништени, ги замолувам земјоделците кои што сакаат да си го осигураат својот нивот, нека дојдат овде да поднесат барање за осигурување. Од Винера осигурување велат пак дека во изминатиот период евидентен е константен пораст на нови осигуреници во делот на осигурување на посеви и плодови. Нашата палета на производи е многу разновидна, нуди секакви покритија. Она што го сработат и од што живеат и за кое живеат, да им биде обезбедено. И Винер осигурување, всушност, самото име наше кажува дека ние сме настроени кон победи заеднички и да гарантираме едно партнерско работење со земјоделците, да им овозможиме на нив да бидат спокојни дека она што ќе го работат, дури и да се случи нешто што не можеме да го контролираме, значи било каква временска непогода или ризик кој ние го покриваме да направи неочекувано губење на она што го очекуваат како принос од посевите и плодовите кои ќе бидат предмет на осигурување. Ги покриваме оние слободни ризици у соработка со Министерство за земјоделие, значи програмата со 60% субвенции, пожар, град, гром, исто така кажуваме дека покриваме и пролетен мраз и поплава како дополнителни ризици. Многу наскоро во Делчево Винер отвара и своја голема продажна канцеларија, значи тука ќе бидеме комплетно присутни за сите клиенти на Делчево, не само за посеви и плодови осигурување, туку комплет за сите класи на осигурување. Анализите покажуваат дека бројот на осигуреници се зголемува, првенствено поради три главни фактори: субвенцијата која земјоделците ја добиваат при вадењето полиса, пакетите кои Винер ги нуди на пазарот, како и подигнувањето на свеста за неопходноста од квалитетното осигурување и достапната цена на полисата во однос на заштитата која ја добива земјоделецот.